популизмот. Прашање е што допрва ќе се види дали тие ги имаат тие ставови затоа што се свесни дека им носат гласови и популарност. Меѓу другото, не е само ставот против мигрантите, на пример, имаш незадоволство од суверенитетот што го загубиле државите ради тоа што делегирале многу надлежности на Европската Унија. Па после да се заштити европскиот земјоделец, па на тоа било пречка тие законите за помало загадување и слично. Значи, фактички, сѐ она што претходно тој некој лев центар, заедно со зелените, го користеше тој бран на популизам дека во рамките на капитализмот може ти држава на благосостојба да се обезбеди, и инклузивна, мултикултурно општество и да се заштити животната средина, малце поскапо, пошто таму морало да плаќат некои работи, филтри да платат, да. И фактички, овие неколку партии, што сега гледаме дека растурат на избори, они фактички го најдоа виновникот, као, еве, сакавте прогресивни политики, еве ви што ви се дешава, не знам. И слично. Само да завршам. Сега нема некоја златна зора, што е со символите и слично истакната. Нормално дека не значи дека, на Дека ја пример, нема во општеството. Точно, да.